нашата денешна прекрасна гостинка и не е потребна некоја специјална најава. Едноставно, Катерина Ивановска. Добре дојди, велиме на Катерина Ивановска. Браво. Ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш моја гостинка. Во секое време. Како си? Супер. Спремна ли си да одговориш на некој прашање? Да почнеме? Ајде. Изгради кариера. Само да не се многу жешки. Како видиме сега. Изгради светска модна кариера. Мислам, цел свет го прошети, се врати повторно да живееш во Македонија. И кажи ми, како е после толку години надвор да се вратиш повторно да живееш во Македонија? Како што кажа, живее десетина години во Америка. При тоа патував постојано заради моите модни ангажмани. Се вратив во Македонија, имам две прекрасни дечиња. Не желам за ништо, но сега, вака, кога си размислувам, мислам дека барем уште неколку години можев да останам некаде во белиот свет па да се вратам назад, затоа што Скопје е моето родно место, тука ми се пријателите, тука ми е фамилијата, никогаш нема да ми побегне. Какво е чувството да си ангел на Викторија Сикрет? Уф, не знам какво е чувството кога ги прашаш ангелите, затоа што за жал никогаш не сум била ангел, но имав имав можност и на моја големо задоволство снимав два пати за нивниот каталог. Кажи ми, ти си добила ли некоја непристојна понуда до сега или може би си се нашла во некоја незгодна ситуација? Не, никогаш. Ни во странство, ни во Македонија, никогаш, стварно, навистина, ниту сум се нашла пак во таква позиција. Дали мислиш дека кај нас манекенството е деградирана професија за разлика во странство? Секогаш кога ме прашуваат за модата или манекенството во Македонија, стварно не сум компетентна да кажам, затоа што никогаш не сум работела во Македонија. Како модел, нормално сум снимала и сум соработувала со неколку наши дизајнери, но тоа било толку. Може би не е најразвиена, но со секој Fashion Week манекенството и модната индустрија во Македонија оди по нагорна линија. Дали мислиш дека секој пробува да стане манекен кај нас, за разлика од странство? Да. Да. Зашто гледаме дека излагаат секој ден нови манекенки, модели. Да. Види, едноставно може би и нашиот пазар бара такви лица, нели? Затоа они си мислат дека се манекенки. Може би и затоа манекенството во Македонија е таму каде што е. Те видовме во трето полувреме. Одлично се покажа дека одлично знаеш и да глумиш. Можеме ли да очекуваме уште некоја твоја таква улога? Тоа не знам, затоа што нели има кастинг директори, има режисери кои ги бираат глумците и глумиците, така што се надевам, јас им ставам на располагање, никогаш не би одбила, би отишла на аудиција, а трето полувреме за мене едно прибаво големо искуство. И доста се збореш и мислам дека најгледана сцена е таа во езерот. Љубовната сцена. Кажи ми, зашто се занимаваш моментално, освен што си во улога на родител? За жал, како и сите други нели бизниси, така и јас поради короната моментално не работам. Освен што уживам да сум мајка, родител, постојано не знам, вежбам, сега почнав и тенис да тренирам, се дружам со пријателите. За жал, толку. Каква мајка е Катерина Ивановска? Строга си или знаеш да попуш? Строга сум. Многу строга сега. Колку што можам да бидам строга на 3 години, на 1,5 година керка. Но стварно сакам ред. Кога се јаде, се јаде. Кога се игра, се игра. Кога треба да се легне на време, треба да се спие во 9 во кревет е моето мото. Но знам и понекогаш да попуштам. Им ги исполнуваш ли сите желби? Не сите, но им исполнувам желби, за да не ги раскалам. Рече дека спортуваш, дека почна тенис. Тоа ми беше прашањето, дали го одржуваш изгледот со некаков вид на спорт? Да, морам да кажам дека спортувам уште од мали нозе, затоа што потекнувам и од спортско семејство. Мајка ми тренира карате, сестра ми и татко ми ракомет. А јас никогаш не сум била професионална атлета, туку сум пробувала и одбојка, и пливање, гимнастика, тенис, така што сум голем љубител на спортот. Да, тренирам секој ден,
но и внимавам на храна. Мислам, кога треба, кога сум имала снимања, за жал сум знаела и да ова што ми е тука сервирано, да ми е ручек, ручек и вечера. Но и сега си во фит форма. Да. Млада сум и се надевам дека вака телото ќе ме служи на подоцни години. Имаш ли омилен спорт? Омилен спорт, да. Тенис, трчање. Трчав полумаратон во Скопје, во Америка, во Нјујорк. За мене едноставно тоа е една рутинска работа, висто како мијање на забинат. А може би кошарка ти е омилениот спорт? Не. Зашто? Прашувам да не ти е. Не. Се шушка дека во последно време најудобно си се осеќало во дресот со бројот 6. Не знам што е дресот број 6. Не знам. Веруваш ли? Најудобно се осеќам во вака широки кошулја. Веруваш ли на чаршиски муабет? Не, ни не ме интересираат. Мислиш дека нема вистина во тоа? Види каде што има чат, има Јован. Така е, управо си. Тоа е. А ви останете да размислувате. Пееш? Љубител си на пењето? Знаеш да запееш некогаш нешто? Ова секогаш го раскажувам. Преголем љубител сум на пење и толку многу сакам да пеам, но Тамара еднаш ми кажа: "Дора бе, Кики, како можеш да си волку антитален за пење, како слон да те газа тува?" Така што реков: "Не, не пеам повеќе во јавно, само дома или во кола." Ама сакаш да запееш? Оф, да, имам голема желба, ама најчесто кога пеам на Инстаграм, отварам само уста. Е, па еве, сега имам еден предизвик за тебе. Ако пееш со мене. Ке пеам, ајде. Ајде. Ти сега тука има три песни. Ајде, еве. 30 од Тамара, Олеснителна околност. Еј, шо збориш? Ко да знае? О, прау. Сакаш друга? Не бе, не, ај прау. Само дајте некако да иде матрица у позадина со прау. Може, барем да пуштимо телефон. Ај, ајде, кепе. Ти беше и дел од спотот. Да, Лиле, срамота не ја знам песната. Raise your voice to stand up proudly. Tell them this is me and thanks to you I'm proud. I'm proud. Бајде, слова порака, фала што ја напишав, што ти текни, што ја избрав. Сакам да кажам за сите оние девојчиња и пораката не сте сами. Морам да кажам сега и за она група јавна соба или за против насилство, против секако вид насилство, така што тука сме и горди сме на сите вас. Мислам дека нема да има хейт коментари за пењето. Е, и да има па сега. Тоа е. Значи... Сите не може да додат на штикли како мене. И сите не може да бидат пејачи како што е Тамар. Точно, така е. А Тамар имаше еден настамп и јас дадов моји штикли. И после 3 сати вак ми дојде: "Добра девојче, како ти издржуваш?" Па викам: "Добра девојче, како ти издржуваш 3 сати со микрофон пред толкава публика, толкава енергија да ти црпиме, а издржуваш сепак и си најдобра." Исто така и јас, наставно како да сум родена со високи подпедици. И за крај кажи ми сега што да очекуваме следно тебе. Можем ли да те видиме на некое сликање? Бебе, се шалам. Трудна сум. Не, не, доста се две. А Леле, не знам. Еве, снимав една реклама за една банка, што ќе искочи 1 февруари, така што тоа ќе биде ново. Значи сепак пакета биде? Да, па, само што снимав за Српски ел пред некое време. Значи доста си активна? Па, за жал некако што сакам јас, но да не се жал. Ништо, фала ти уште на што ја прифати поканата да бидеш мој гостин. Фала ти што ми го даде, ми го отстапи ова столче за тоа што имам ист убав профил. Сега јавно ме откри. Така, да ти ја открив тајната на твојата убавина, исто и мојата, значи левиот профил. А ти си сега го совршено, зашто си манекенка? А само зашто сум манекенка. И без тоа си совршено, еве се. Фала, Нико. Фала ти, тука сум во секое време. Фала ти многу.